Никој не знае што Македонија преговара со Бугарија, што се става на маса, кои се македонските позиции. За овие прашања нашите власти не откриваат ништо. Министерот за надворешни работи Бујар Османи повторно со тезата дека португалскиот предлог кој веќе одбин од Бугарија бил основа за договор. Португалскиот предлог кој што е се уште основа за постигнување на договор, кој што е представен во различни форми, нон-пейпери, текстови, разменети идеи во текот на овој период, меѓутоа сметам дека тој предлог останува во сршта на наоѓање на решение кое што е прифатливо за двете страни. Мислам дека коментарот вчера на бугарското Министерство за надворешни работи се однесуваше на одговорите на така наречениот пакет 5+1 кој што уште во Рига минатата година беа предадени. Власта во своите излагања секојдневно бара конструктивност од опозицијата, на која за возврат не ја открива ништо, па се поставува прашањето зашто се бара таа конструктивност. Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски вели дека воопшто не знае зашто се преговара со Бугарија, но потенцира дека според она што може да го дознаат медиумите, срамна е политиката на Македонија во однос на овој спор. Се срамам што граѓаните плаќаат практично пари на ваков тип на политичари да земаат плати и да уживаат привилегии на гребот на народот, кој што едва крај со крај во овие кризни времења врзува. Навистина е недолично за еден министер за надворешни работи 3 месеци откако веќе тој предлог, како што кажуваат од бугарската страна, барем така тие кажуваат, не знам ни тоа дали е вистина, да прифаќа нешто што тие пред 3 месеци веќе го. Ситуацијата во Бугарија е сосем спротивна. Во однос на спорот со Македонија тие имат едногласен став во парламентот, а оваа тема е и причина за редовни средби на бугарскиот претседател Румен Радев со Советот за безбедност. Бугарија цело време јасно порачува дека нивно барање е бугарите да влезат во уставот на Македонија како државотворен народ, а за возврат не го признаваат македонското малцинство во нивната земја, став кој уште еднаш го повтори заменичката на Радев Илијана Јотова. Кои се тие македонци во Бугарија? Дајте ми пример. Јас многу одамна се занимавам со таа тема. Веќе 10 години во Европскиот парламент и никој досега од ваша страна не побарал такво нешто. А јас познавам многу колеги од вашата страна. Бугарија не отстапува од ваквите свој барања, иако бројот на запишани бугари во Македонија според последниот попис е само 3000.